Во Македонија годишно се прави околу 700.000 тони отпад, односно секој човек по околу 350 килограми годишно. 90% од ѓубрето завршува на дивите депонии за кои се проценува дека ги има околу 1000 во целата држава. Најголем дел не се оградени и обележани. Околу 2/3 од отпадот содржи биоразградливи органски материи, кои кога се распаѓаат, ослободуваат метан и газ што предизвикуваат палење на депониите и смрдеа во воздухот. Кога паѓа дожд, органските и неорганските состојки се растворат и формираат високотоксични хемикалии кои ја загадуваат почвата, а вегетацијата може да престане да расте и да биде трајно изменета. Токсичните субстанции се вливаат и во подземните води, кои кога ќе стасаат до реките или езерата, го уништуваат водниот свет. Всушност, создавањето на депонија значи губење на околу 30 до 300 животински и растителни видови по хектар. Според планот на Министерството за животна средина, во Македонија треба да има 7 регионални центри за интегрирано управување со отпад, и тоа во Полошкиот регион во Русино, во Југозападниот регион во Дебрца, во Пелагонискиот регион во Новаци, во Вардарскиот регион во Росоман, во Југоисточниот регион во Босилево, во Источниот и Североисточниот регион во Свети Николе. Во Скопскиот регион, Дрисла е единствена депонија со интегрирана еколошка дозвола во Македонија, но се рециклира само 18% од отпадот на депонијата, што е далеку под стандардите.